Everyone brings their own uniqueness to the table. Personal experiences add new perspectives. Together we drive innovation and create greatness. Every Lamborghini comes to life through the vision and passion of our people, For yet another incredible year, we say thank you. Магијата на убавите новогодишни и божични празници, во кои сите, барем за момент, заборавивме на грижите и проблемите и се посветивме на топлината на домовите и нашите семејства, полека бледнее. Додека го чекаме снегот на нашите планини, улици и булевари, полека но сигурно се враќаме на секојдневните работни обврски и ритуали. Пократкиот одмор со нова сезона и нови возбудувања, на малите екрани ја враќаме и нашата емисија, која символично ја нарековме Темпо. Нашата емисија ќе продолжи и оваа 2026 година да пулсира околу автомобилите и комплетната индустрија за мобилност. Индустрија која во последните десетина години се бори со сериозни предизвици, трансформации и премрежија, но сепак останува да биде нашата вистинска и искрена пасија. Новата сезона решивме да ја почнеме со краткото емотивно божично видео, креирано во лабораторијата на Lamborghini, а продолжуваме со нови, интересни содржини и прилози на тркала, на кои навикнавте и кои се надеваме дека со нетрпение ги очекувавте. Врзете ги по јасите, внимавајте на брзината и сообраќајните знаци. Стартуваме! За светот на тркала на нашиот континент, 2026 година официјално започна со сајмот за автомобили во Брисел, кој по 102 пат се одржува од 9 до 16 јануари во престолнината на Белгија и на Европската Унија. А првото големо возбудување на саемската манифестација беше и официјалното соопштување на резултатите од гласањето на стручното жири составено од 59 члена од 23 земји на реномираната манифестација Автомобил на годината 2026 или Car of the Year 2026. Во финалето на овогодишниот избор влегоа 7 модели, за кои неколку пати правевме кратки прилози во првата сезона од нашата емисија. И тоа Citroen C5 Aircross, Dacia Bigster, Fiat Grande Panda, Kia EV4, Mercedes-Benz CLA, Renault 4 и Škoda Elroq. По сумирање на резултатите, стручното жири составено од специјализирани новинари кои го следат автобизнисот, ја донесе одлуката за автомобил на годината 2026 го прогласи најновиот модел во својата ергела
Mercedes-Benz CLA. Новата CLA генерација освои 320 поени, далеку пред вториот Шкода Elroq со 220 и Kia EV4 со 200 изброени поени. При тоа, за да се обезбеди фер гласање и избегне евентуално фаворизирање на некој од финалистите, секој член на жири комисијата имаше можност да додели најмногу 25 поени и истите да ги распредели на најмалку 5 автомобили, при што за еден можеше да се доделат максимално 10 поени. Титулата за Mercedes-Benz имаше огромно значење, ако се земе предвид фактот дека своето последно признание од овој тип за моделот 450 SE, брендот со трокраката звезда на хаубата го освои во далечната 1974 година. Моделот CLA започна да се продава во Европа во средината на минатата 2025 година, а се очекува да стапне и на пазарите во САД и многу други држави наскоро. Како што изјавуваат во Мерцедес, интересот и побарувачката за новата CLA генерација се огромни и далеку подобри од очекувањата, зашто потврда и големиот број на порачки со кои е пополнето целото производство, длабоко во вториот семестар на 2026 година. Атрактивниот дизајн, напредните безбедносни системи, динамичните перформанси, новиот Mercedes-Benz оперативен систем или MB-OS, во кој царува вештачката интелигенција и електричните мотори со домет до 792 км, се вистински гейм ченџер во индустријата. Во врска со свечениот повод се огласи и Ола Калениус, председателот на бордот на директори во Mercedes-Benz, кој изјави: назначувањето на новиот CLA за автомобил на 2026 година е момент на гордост за Mercedes-Benz. Жири комисијата од цела Европа го потврди она што ни го кажуваа нашите клиенти, дека CLA ја менува играта во индустријата, испорачува врвна ефикасност и интелигенција без никакви дополнителни напрегања. Со исклучително ниска потрошувачка, домет до 792 км согласно ВЛТП стандардите, со новата CLA класа можете да патувате например од Берлин до Брисел, од Бремен до Минхен, од Скопје до Атина, без да застанете да ги дополнувате батериите. Со оваа значајна титула, која е несомнено заслужена и препознаена од стручната јавност, Mercedes-Benz гордо влегува во новата 2026 година. Година која повторно ќе биде полна со неизвестности и премрежија, но и година во која европските производители сериозно треба да ги финишираат започнатите организацијски, концептни и визионерски прилагодувања на своите системи и повторно да го превземат барјакот на иновацијата, квалитетот и напредната технологија. Се што вози работи подобро со Liqui Moly. Моторни масла и адитиви, произведени во Германија.
Баварскиот производител на премиум спортски автомобили BMW Group објави дека во 2025 година испорачал вкупно 2.463.715 возила на своите клиенти, што во споредба со претходната година представува пораст од скромни, но значајни 0,5%. Во оваа бројка влегуваат и 642.087 електрифицирани возила, што пак представува раст од 8,3% во споредба со претходната година. Зголемена е бројката и на целосно електрични возила испорачани во светот на 442.072 единици. Во Европа, например, BMW Group бележи значителен пораст од 28,2% во продажбата на целосно електрични возила. Како што вели Йохен Голер, член на бордот на директори на BMW AG, во условите на 2025 година, кои беа исклучително предизвикувачки, BMW групацијата продаде повеќе возила од претходната година. Особено голема беше поборувачката за нашите електрични возила. Европа забележа силен раст, а електричните возила со батерија превземаа околу четвртина од вкупната продажба, а електричните возила на батерија и плагин хибридите заедно опфатија шер од 40% во регионот. Со тоа целосно сме на пат да ги оствариме CO2 целите на Европската Унија за 2025 година. Особено во Европа очекуваме 2026 година да биде година на новата класа. Во исто време планираме лансирање на повеќе нови модели како што се BMW X5, BMW серија 3 и BMW серија 7. Вкупно BMW групацијата ќе лансира повеќе од 40 нови или освежени возила со различни погони до 2027 година, додаде Голер. Ако ги погледнеме бројките во рамки на групацијата, само брендот BMW како столб на компанијата испорача 2.169.761 возила, што во споредба со претходната година представува пад од 1,4%, но загубениот волумен кај BMW се надоместува со продажбата на Mini, кој со 288.290 испорачани возила во 2025 година прикажа раст од 17,7%. Интересно е и тоа дека продажбата на BMW и Mini забележуваат раст во продажбата на сите континенти, освен во Азија, каде е забележан пад од 9,3% и тоа најмногу во Кина со минус 12,5%. На почетокот на новата година, германскиот автомобилски бренд од Волфсбург Volkswagen ширум ги отвори вратите на својот ID Polo и на своите фанови им даде можност да дзирнат во интериерот на своите идни модели. Она што може да се забележи од прва е чистината на дизајнот и интуитивните контроли прибрани од фидбекот на клиентите и срочени во нов интериерен концепт.
Се враќаат копчињата, а имплементирани се и нови структурални екрани. Инфотейнмент системот има нова софтверска генерација, што значи дека новиот ID Polo ќе добие нови и освежени функции, меѓу кои особено се истакнува третата генерација на Travel Assist, која набрзо ќе детектира црвено светло и стоп знаци. Со сосема новиот ID Polo, Volkswagen го користи новиот дизајнерски јазик, Pure Positive, а сите елементи, изработки и материјали се направени на начин да го потенцираат квалитетот и интуитивноста, како и леснотијата во користењето. Во интериерот кај новиот ID Polo може да се забележат два големи екрани, поставени во иста линија на видикот. Зад воланот стандардно е сместен дигиталниот кокпит со диагонална линија од 10,25 инчи или 26 сантиметри. Вториот централно поставен дигитален дисплеј од речиси 13 инчи или 33 сантиметри е чувствителен на допир, со висока резолуција и поставеност која го прави лесно достапен за возачот, но и за совозачот. Под централниот дисплеј се поставени и посебни копчиња за контрола на клима уредот. ID Polo носи и сосема нов волан со повеќе јасно препознатливи физички копчиња. Во средината, помеѓу делот за паметниот телефон и држачот на чаши, е поставено и вртливо копче, со кое можете да ја подесувате гласноста на аудиосистемот и да ги пребарувате радиостаниците. А специјалниот зачин кој дизајнерите на Volkswagen го подготвија за ID Polo е специјалниот ретро дизајн, кој се активира со притискање на едно копче на воланот и со кој дигиталниот кокпит се трансформира во оној од легендарниот Golf 1 од 80-тите години. На сајмот за автомобили во Брисел, корејскиот производител Kia реши на јавноста на нашиот континент да ја го представи својот најмал член на електричното семејство на автомобили. Се работи за новиот модел EV2, кој влегува во исклучително популарниот и сериозно конкурентен втор по големина во Европа B-сегмент на електрични SUV возила. Автомобилот е развиен и целосно произведен во Европа во фабриката Жилина, од каде доаѓа и поголемиот брат Kia EV4. Ако го погледнеме надворешно како и неговите браќа во електричната фамилија на Kia, и новиот EV2 доаѓа во коцкеста форма. Долг е околу 4 метри, што го прави идеално скроен за секојдневно маневрирање во градските мешаници. Кај него веднаш паѓаат во очи светлосните групи на предниот и задниот дел од автомобилот. Предните светла се поделени, поставени по вертикала и целосно превземени од концептниот модел. Големите робусни калници во црна боја, впечатокот на издигнатост од патот и високо седење му даваат уште една нишка на поврзаност со останатите кросовери на пазарот. Интересен е и деталот со задните светла кои се спуштени до долниот дел од каросеријата веднаш над задниот браник. Основните модели доаѓаат со алуминиумски фелни со големина од 16 или 18 инчи, а спортската верзија GT Line може да се набави со фелни од 19 инчи.
Во интериерот кај автомобилот највпечатлив е инфотейнмент системот. Составен е од два главни екрани со големина од 12,3 инчи по дијагонала. Едниот од екраните е дигиталната инструмент табла, на која се проектираат основните информации поврзани со автомобилот. А вториот е мултимедијалниот дисплеј, чувствителен на допир, одговорен за навигацијата и забавното возење на кратки и долги релации. Меѓу нив е сместен и додатен мал панел со големина од 5,3 инчи, преку кој се контролира и надгледува климата во автомобилот, а кој визуелно ги поврзува инструмент таблата и мултимедиумскиот дисплеј во една целина. Тоа не е случајно. Напротив, со малиот екран, што ја контролира климата, се добива впечаток дека во интериерот е поставен еден голем футуристички дисплеј. Во моделот можете да изберете и варијанти со 2 или 3 задни седишта. Иако компактен, EV2 на задната клупа нуди простор за нозете од 958 мм, што е водечки параметар во оваа класа на автомобили. Иако моделот е долг само 4060 мм и има меѓуоскино растојание од 2565 мм, во варијантата со 4 седишта EV2 нуди прилично богат простор за товарање од 403 литри, додека верзијата со 5 седишта е ограничена на волумен за товарање од 362 литри. Дополнително кај него, во предниот дел под хаубата, имате и дополнителен багажен простор, кој кај овие модели го носи името Франк и нуди капацитет од 15 литри. Како што велат во Kia, сите детали за новиот адут во гамата се прилагодени на животниот стил на европјаните. Мали, компактни димензии, голем внатрешен комфор и простор и напредна технологија со која EV2 веднаш ќе се вклопи во европските урбани средини. Во поглед на перформансите, новиот EV2 можете да го добиете со 2 батерии. Основната верзија доаѓа со батерија со капацитет од 42,2 киловат-часа, која овозможува домет според ВЛТП стандардите до 317 км, додека поголемата батерија доаѓа со капацитет од 61 киловат-час и која го зголемува дометот на 448 км со едно полнење. Моделот со помалиот домет развива моќност од 147 коњски сили или 108 киловати и од 0 до 100 км на час забрзува за 8,6 секунди, додека верзијата со поголемата батерија, логично, делува за нијанса по-тромо, има 10 коњски сили помалку и до 100 км на час забрзува за 9,5 секунди. Двете верзии имаат електронски ограничена максимална брзина на 160 км на час. На брз DC полнач, батеријата на двата модели ќе се наполни за околу 30 минути. А интересно е и тоа дека уште во старт, батериите може да се полнат и на AC полначи од 11 и 22 киловати, што повторно е прилагодено на европскиот пазар, каде главно доминираат AC полначите. Во поглед на безбедноста, новиот EV2 нуди комплетен сет на системи за напредна асистенција на возачот, или ADAS, кои обично се вградуваат кај моделите од повисоката класа. Како стандардни може да ги издвоиме асистентот за возење на автопат 2, специјалниот систем за избегнување на фронтален судар, паметен круз контрол или темпомат, монитор за следење на мртвата точка, монитор за следење на ситуација во околината, како и најновата генерација на асистенти за паркирање, уште една супер корисна алатка за маневар во урбаните џунгли. Стандардните модели на EV2 се очекува да почнат со производство во февруари 2026 година, додека понапредните GT Line варијанти се планирани да влезат во производните погони во Жилина во јуни.